бев некоја година дена сообраќаец. И таму беше секаков мобинг, секакви лоши случки. И после година дена повторно ми се случи истото. Доаѓаш на работа, решение, од утре у Драчево си. Зашто не си носел капа вчера, не знам, те видел некој без капа си бил. Же најбанална работа. По втор пат те деградираат на некој начин. Да, по втор пат. И те деградираат на такви позиции кај што никој не сака да биде таму. Или се наистина нема. Драчево, конкретно полициска станица Драчево, е една така полоша, тоа време имаше многу многу нечесни работи таму, дрвократците се најчести сврзани со сите началници и сменоводители и конкретно и таму еднаш сопираш со овие со тамчињава што се со дрвата, да направиш контрола, не ни пишуваш казна, немаш право тоа да го правиш кај нив. Утре дента си на стража, више те тргаат од патрола, нема шанси, не ти даат ни кола, ни ништо патрола. Значи, ти ако трнеш да ги едноставно да го спроведуваш законот, да кажеме, како полицаец, ти ќе завршиш во некоја планина за некое време. Многу често се случило на многу колеги.